Здраво и добро дојавте уште едно предавање по општа хемија. Оваа епизода ќе збориме за јонска хемиска врска. Како што ни кажува самото име, оваа хемиска врска се образува со помош на јони. Значи што беа јони? Јони беа атоми кои може да бидат позитивно или негативно наелектризирани. Значи ако се позитивно наелектризирани, тие се нарекуваат катони, или ако се негативно наелектризирани, тие се нарекуваат анјони. За овие два поими спомнавме кога зборевме за афинитет кон електроните и за јонизацијска енергија. Односно, јони се добиваат кога ќе се добијат или кога ќе се изгубат електрони од даден атом. Сега, јонската хемиска врска всушност представува привлекување на позитивниот полнеж со негативниот полнеж, бидејќи обратни полнежи се привлекуваат, значи едно ќе се привлече кон другиот и ќе се образува некаква врска. Но не помеѓу сите полнежи, него тие помеѓу кои се случило пренесување на електроните. Што мислам со тоа? Еве сега тука ќе дадам една шематска презентација за да биде побрзо, да не морам да го цртам. Значи, еве тука како што можеме да видиме, ова е натриум. Натриумот има еден валентен електрон, односно еден електрон во својата најнадворешна љушпа. И он сака да го отдаде тој електрон за да постигне стабилна електронска конфигурација од 8 електрони во последната љушпа. Значи има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ако отдаде тој еден. А па на другата страна хлор во последната љушпа има 7 електрони, значи му фали уште еден да го добие овдека за да добие стабилен октет. И затоа натриум ќе го даде тој еден електрон и ќе добие конфигурација на овој начин, каде што ќе има плюс ознака, бидејќи во овој момент има повеќе протони, односно позитивен полнеж, него што има електрони од својата неутрална состојба. Значи има еден повеќе протон и затоа има плюс. Спред него може да стои еден плюс, ама тоа не го бележиме, значи само е плюс. Хлорот од другата страна има еден електрон повеќе од својата електронеутрална состојба и затоа има минус. Сега поради тоа што ово е позитивно електризиран, ово е негативно електризиран, ќе се привлекуваат еден со друг, но кога ќе дојдат заедно, ова не се нарекува молекула, значи NaCl не е молекула, него тоа е јонска двојка. Иначе ова NaCl не е ништо страшно, него ова е солта која користиме дома, готварска сол, натриум хлорид. Сега, како ова би го представиле ако би го напишале со помош на Луисови символи? Значи си имаме натриум, кој има еден валентен електрон, и имаме хлор, значи имаме хлор кој има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 валентни електрони. Сега, кога представуваме поместување на електрон од еден атом на друг, го бележиме со плава боја да го направам, со една стрелка која има цртичка само од едната страна. Значи не е ваква стрелка, него е стрелка само со цртичка од едната страна. Ако представуваме придвижување на цел електронски пар, како овдека што имаме два електрона, тогаш ќе биде стрелка која ќе биде со два краци. Но немаме тука такво придвижување, значи имаме придвижување само на еден електрон кој иде од натриум кон хлор и ќе се добие, значи тука сега идеме, ќе имаме натриум кој ќе биде негативно електризиран и ќе имаме хлор кој ќе ги има сите електрони, односно стабилен октет, а ова ќе биде позитивно електризиран и ова ќе се биде негативно електризиран и они сега ќе се привлекуваат еден со друг. Односно, во овој случај натриумот е електрон донор, значи он донира електрон кон хлорот, каде што хлорот го акцептира, го прифаќа тој електрон. Овие јонски врски најчесто се случуваат помеѓу метали и неметали. Значи кој е сврзано метал со неметал, најчесто е јонска врска. Кој се, значи дека ќе повлечеме на вака линија. Ова е приближна апроксимација, значи сите овдека кои се од левата страна се метали, сите кои се овдека од десната страна се неметали. Односно, најсигурен начин да провериме ако видиме разликата помеѓу електронегативноста на двата атоми кои се во соединението и ако таа електронегативност разлика во електронегативностите е поголема од 2, тогаш знаеме дека тоа е јонско соединение. Добро, дај да видиме уште еден пример кој малце ќе биде подругше. Значи да земеме магнезиум. Значи имаме магнезиум
кој има два валентни електрони. Веќе еве го тука магнезиум, магнезиум се наоѓа во втората група, значи има два валентни електрони. И да земеме два атоми на хлор, значи ќе земеме два атоми на хлор, ќе земеме еден тука, и двата атоми на хлор имаат 7 валентни електрони, значи имаат 7 валентни електрони. Так. И сега ќе обележиме движењето на електроните од магнезиумот. Значи движењето ќе биде еден електрон наваму, значи стрелка со една цртичка, и еден електрон натаму. Односно, магнезиумот во овој случај ќе стане Mg2+, бидејќи има два протони повеќе него својата електронеутрална состојба. И плюс ќе се добијат два атоми на хлор кои ќе бидат негативно наелектризирани. Добро, а и уште една да спомнеме важна работа за ионските соединенија, односно за ионските соединенија кои се наоѓаат во цврста агрегатна состојба. Значи еве сега тука ќе донесам две слики, односно шематски презентации. Овдека имаме натриум хлорид, односно готварска сол. Како што можеме да видиме, ионските соединенија образуваат така наречена кристална решетка. Што мислам со тоа? Како што се гледа овдека на сликава, секој атом на натриум е опкружен со 6 атоми на хлор и секој атом на хлор е опкружен со 6 атоми на натриум. Да, значи овдека како што го имаме атомот натриум, тој е опкружен со 1, 2, 3, 4, 5, 6 атоми на хлор. Истото важи и за атомите на хлор. Сега тука немаме некој директен атом на хлор, но еве пример овој. Тој е опкружен со 1, 2, 3, 4, 5 и тука нагоре има уште еден атом кој треба да стои, 6 атоми на натриум. Односно образуваат кристална решетка кога се во цврста агрегатна состојба. Тоа е исто овдека можеме со 3D презентација се види на долнава слика. Тие големите атоми се атоми на хлор, тие лилјаковите се атоми на натриум. Сега, колку е силна оваа кристална решетка за дадени соединенија, го нарекуваме енергија на кристалната решетка. Односно, колку енергија е потребно за таа решетка да се раскине и соединението да премине во гасовите агрегатна состојба. Односно, што поголема енергијата на кристалната решетка, тоа е по цврсто соединението. И овие ионски соединенија најчесто се раствораат во поларни растворувачи. Што се поларни растворувачи? Растворувачи се тие кои што молекулите се поларни, нели имаме парцијално негативен и парцијално позитивен дел од молекулата или поради разлики во електронегативноста. Но да, не секоја молекула која има парцијално негативен и парцијално позитивен дел е поларна, бидејќи има разлики поради некоја симетричност, може да се поништат векторите и на крај да не биде поларна молекулата. Но за тоа ќе збориме понатаму. Значи да сумираме. Ионската хемиска врска се образува со помош на иони, односно позитивно или негативно наелектризирани атоми. Сега, односно за разлика од ковалентна врска кај што имаме споделување на електрони, кај што двата атома ги делат електроните, во ионската врска имаме оддавање, односно акцептирање на електрони. Електроните се предаваат на еден атом и само тој атом ги користи, нема споделување помеѓу двата атома. Кој е добар начин да видиме дали некој соединение е ионско? Епак ќе видиме разликата во електронегативноста помеѓу елементите кои учествуваат во градба на тој испрегнат пар. Ако електронегативноста е поголема од 2, тоа значи дека тоа соединение е ионско соединение. И соединенијата не се нарекуваат молекули, значи NaCl не е молекула, него тоа е ионска двојка. И кога ионските соединенија се наоѓаат во цврста агрегатна состојба, тие образуваат кристална решетка. И енергијата потребна за да се раские таа кристална решетка е енергија на кристална решетка. И што е тоа поголема, толку е по цврсто ионското соединение. Ви благодарам што гледавте, ако сметате дека научивте нешто ново, стиснете лайк, сабскрајбнете, споделете со пријатели, ќе се видиме во наредната епизода и како секогаш останете љубопитни. Поздрав!